Расте на задоволството кај струмичките градинари од ниските откупни цени. Пролетната зелка почна да се откупува за само 8 динари, што за земјоделците е неисплатливо и понижувачки. Никој не е исплатливо, викам. За струмичка регион таа. Много трошко имаме. 8 динара. От 40 динара на 8 падна. Това е катастрофа. Не сме задоволни. Бидејќи цената още 1 май не дойде, но цената... Ниска е цената, ниска се цените. Има побаровачка, нема... Мислам, не е изплатливо. Значи, таа цена е много ниска. 8 динара. Дел од трговците пак велат дека простор за корекција на откупните цени има, но проблемот лежи во откупувачите. Не може кој како сака и преку ноги да ги менува цените. Значи, од таа проблематика ние страдаме сите наназад. Тоа е еден ланец од земјоделци, од купувачи, преработувачи, извозници до крајни купувачи. Денови за чести инспекциските контроли кај откупните пунктови во Струмичко. Во Просеникова дури забранија извоз на пролетна зелка, што создаде гнев кај земјоделците. Де луѓето уште гледаш, набраа на поне тракторто, дојде инспектор и забрана да. И сега? И сега вика таа вторник. А производството на, на лабораторија ќе го носиле. Јако производството тука? Оберно, дек да го носиме, треба да го фрлиме ние се. Дојден сум да земам моста, пошто има опасност, се појавува под оптарите, ради се вика еден инсек, да ја испитат, а после тоа да дозволиме пак извоз на оваа фирма. Денове, земјоделскиот инспекторат кај 7 откупни фирми во Струмичко констатираше неправилности. Се заканија со казни и одземање на лиценцата за откуп на зеленчук.